Добар вечер на сите. Јас сум Наташа Бошкова, правна советничка и адвокатка. Денес ќе бидам модератор на онлайн настанот во организација на Сдруженијето ХОПС, посветен на меѓународниот ден за борба против дрогите и нелегалната трговија. Употребата на дроги е силен извор на стигма, поради која луѓето кои употребуваат дроги немаат соодветна можност да пристапат до потребните услуги, да си го подобрат собственото здравје или економскиот и социјалниот статус. Токму поради ова, од 2013 година, Сдруженијата, активистите, самите припадници на заедницата на луѓето кои употребуваат дроги, се обединуваат под мотото Support Don't Punish или Поддржи не казнувај, со цел да ги потсетат или да ги предизвикаат владите и меѓународните организации за потребата од откажување од прогонот кон луѓето кои употребуваат дроги и воведување на похумани политики, кои што ќе бидат засновани на докази и на потребите на самата заедница, на самите луѓе кои употребуваат дроги. ХОПС по 8 пат оваа година се приклучува кон оваа светска кампања и секоја година кампањата има одредено мото од кое што сите земји се вклучуваат. Оваа година мотото е одржливост на финансирањето на програмите за намалување на штети, посебно со фокусот на пандемијата и нивното финансирање во услови на пандемија. Македонија е добар пример за тоа како се спроведуваат програмите за намалување на штети, уште од 1996 година, една од првите вакви програми во овој дел од Европа. Денес се спроведува во 12 градови низ државата и дава добри резултати, во смисла дека после толку години има само 2 случаи на ХИВ позитивни лица помеѓу луѓето кои употребуваат дроги. Токму затоа е значајно финансирањето на овие програми и токму на овој ден го отвораме ова прашање за тоа на кој начин се финансираат програмите и како може да се обезбеди одржливо финансирање, посебно во услови на економска и здравствена криза како што се наоѓаме во моментот. Вечерва со нас се говорниците кои претходно ги најавивме на настанот. Владко Деков, менаџер за застапување во Сдруженијето ХОПС, повеќе од 20 години искуство во полето на дрогите во Македонија. Директно учествуваше во воспоставувањето и развивањето на програмите за намалување на штети, има огромно искуство во застапувањето за воведување на похумани политики кај нас во државата. Во секој момент го очекуваме да ни се придружи министерот за здравство Венко Филипче, кој го потврди своето присуство, па се надевам дека во текот на настанот ќе се приклучи. За жал не можеше да се одзве на поканата господинот Владимир Микич, епидемиолог од Институт за јавно здравје. И со нас е Елеонора Панчевска, раководителка на Оделение за социјална, здравствена и детска заштита при градот Скопје. Првин ќе поставам неколку прашања на нашите гости вечерва, а потоа очекуваме да гледачите, луѓето кои се со нас, да се вклучат со прашања поврзани со денешната тема. Инаку настанот оди во живо на Facebook страницата на ХОПС. Владко, како човек кој има огромно искуство во темава, спомнав некои податоци за важноста од спроведувањето на програмите за намалување на штети, па зошто може да ни каже зошто е битно да се продолжи понатаму со нивно финансирање и дали како здружение предлагате некои креативни, нови начини на алоцирање на средства од буџетот со цел да се обезбеди ефикасно и подолгорочно финансирање на овие програми во иднина. Благодарам, Наташа. Најпрво јас сакам да кажам добро вечер до сите оние кои што не следат во моментов преку социјалната мрежа Facebook, преку страната на ХОПС. Посебно ми е драго што вечерва ќе имаме можност да позборуваме за една од темите кои што не така често се зборува кај нас. Именно секогаш кога зборуваме за зависности, за дроги и слично, најголемиот дел од луѓето не сакаат да слушаат за такви работи. Се надевам дека оваа вечер нема да биде така и дека значаен дел од луѓето кои што ова пријатно време, веќе летно време, кои што се дома ќе посветат, да кажеме, не знам, 30-40 минути на оваа дискусија која што ние вечера ќе ја водиме.
Дали сега ме слушате? Да? Добро. Значи, Наташа, ти ме праша за програмите за намалување на штети во Македонија, зашто е потребно да постојат тие програми, да се обезбеди нели стабилно финансиско и одржливо финансирање на самите програми. Именно јас би сакал сосема на кратко да спомнам за гледачите кои што не знаат или кои не слушнале за овие програми што представуваат овие програми. Значи, програмите за намалување на штети од употреба на дроги во Македонија постојат од 1996 година и тие се едни од првите програми во овој дел од Европа. Значи, градот Скопје заедно што градот Сплит и Љубљана се првите градови од овој дел од Европа каде што се развија ваков тип на програми. Инаку самите програми за намалување на штети се насочени кон намалување на сите видови проблеми кои произлегуваат од употребата на психоактивните супстанции. Како се намалуваат тие штети? Тоа се постигува преку различни активности и услуги кои се достапни за луѓето кои што употребуваат дроги. Преку размена на стерилен привоз за инјектирање се возможува првичен контакт со луѓето, се возможува превенција на ХИВ, хепатитис и други крвно преносиви инфекции. Бесплатни кондоми за превенција на ХИВ и други сексуално преносиви инфекции, услуги од доктор за здравствените советувања, но и преврски на рани заради долготрајно и неправилно инјектирање. Понатаму овие програми нудат услуги од страна на социјален работник, чија главна цел е реинтеграцијата. Понатаму услуги од правник кои дава бесплатна правна помош, но и работи нели на промоцијата и заштита на човековите права. И сите тие активности се достапни и во центрите за намалување на штети, меѓутоа и на терен, односно теренските тимови ги посетуваат местата каде се движат лицата кои употребуваат дроги, но и во нивните домови. Че тие се на кратко дел од активностите кои што се спроведуваат овие програми кај нас во нашава држава. Во моментов овие програми ги спроведуваат Сдружение на граѓани во 12 градови во нашата земја. И да, ние во Македонија треба да се гордееме со овие програми. Зошто? Затоа што овие програми представуваат навистина добар пример и пракса и во Европа. Ако некој од слушателите некогаш присуствувал на одредена конференција или меѓународна настан каде што главната тема се зависностите со посебен осврт на намалување на штети, ќе се види нели резултатот кој што нашава држава ги има сите изминати 20 години пружајќи, односно спроведувајќи ги овие програми. Всушност, како резултат на самите програми во Македонија во последните 15 години има регистрирано само 2 случаи на ХИВ помеѓу луѓето кои што употребуваат дроги, што е најмал број не само во регионот, туку и воопшто во Европа. Тоа е постигнато пред се заради големата покриеност на дневна основа со овие програми со стерилен привоз за инјектирање, но и со едукација која овие здруженија прават во нивната секојдневна комуникација со луѓето кои што употребуваат дроги. Понатаму, овие програми најчесто се првите кои што контактираат со корисниците на дроги, па од тука и се главни мотиватори за третман и за поврзување со центрите за лекување. Една дополнителна причина зашто овие програми треба да постојат е тоа што тие се финансиски исплатливи. Сите истражувања и кај нас и во светот покажуваат дека за секој евро вложено во овие програми државата во суштина заштедува помеѓу 4 и 10 евра. Че за секој евро вложено се заштедуваат помеѓу 4 и 10 евра во зависност од видот на програмата, од кои видови на услуги ги има и од квалитетот на самата програма. Еве, например, една сосема кратка пресметка. Една програма за намалување на штети чини околу 25.000 евра, а сите трошоци за третман само на еден случај на хепатитис С може да биде и негде над 10.000 евра. Во просек е околу 7, меѓутоа во зависност од случајот и самиот третман, колку долго се дотрае, колку коморбидитети се направени, можеме да зборуваме и за повисока цена на чинење на третманот. Значи, превенирањето на само 2 или 3 случаи на хепатитис С ја прави програмата исплатлива. Каде се сите останати бенефити, здравствените услуги кои што тие ги добиваат во рамките на програмата, тестирањето за ХИВ, превенцијата на ХИВ, значи спомнавме дека во Македонија во последните 15 години имаме само 2 случаи помеѓу луѓето кои што инјектираат дроги, социјалните и правните бенефити, намалувањето на криминалот, затоа што овие програми работат со луѓето
на некој начин да ги отргнат од улиците, да се стабилизира нивниот живот, да се поврзат со центрите за лекување и на тој начин имаме намалување на криминалот, спречување на предозирањето и она што е најзначајно е тоа што се спасуваат човечки животи. Нема навистина позначен резултат од тоа дека овие програми всушност спасуваат токму тоа човечки животи. Значи огромни се бенефитите од овие програми и до 2018 година програмите за намалување на штети од употреба на дроги во Македонија беа финансирани во главном од меѓународни донации со одредени мали, да кажеме, финансиски средства од некои домашни фондации или пред се и од градот Скопје, кога зборуваме за град Скопје. А од 2018 година се финансираат целосно или во најголем дел од буџетот на Министерството за здравство преку програмата за заштита на населението од ХИВ. И ние сме навистина благодарни што конечно Министерството после овие 24 години, значи во 2018 година ја препозна потребата од финансирањето на овие програми и некако влеговме во буџетот на Министерството за здравство. И меѓутоа она што сакам сега во момент да го спомнам е тоа дека овие средства се доволни за да функционираат програмите во некој си минимален обем, во минимален модел. Меѓутоа не се доволни за да се одржат сите оние услуги кои ги нудеа овие програми кога беа финансирани 13 години или претходно страна на глобалниот фонд. Нема доволно средства да кажеме за едукација или за публикување на одредени едукативни брошури кои се многу значени за ширењето на информациите помеѓу луѓето кои што употребуваат дроги. Немаме доволно средства или воопшто за правна помош, за одредени медицински материјали и слично. Сепак, знаете, употребата или зависноста од дрога не е единствено или само медицински проблем. Таа предизвикува проблеми од најразличен вид и ние се трудиме преку овие програми да ги превенираме сите тие проблеми или да можеме да ги решиме во најголем обем. А за тоа секако се потребни финанси. Значено, знаејќи го сето ова, всушност ние и всушност сакаме да предложиме конкретни решенија за одредено финансирање, така да последните 4 години правиме мониторинг на буџетот на Министерството за здравство пред се на финансиските средства кои ова министерство ги добива од акцизите, од алкохол, пиво и цигари. Извештаите се достапни на нашата веб страна, доставени се до Министерството за здравство и сите релевантни институции. И анализата за секоја година ни дава еден ист заклучок, а тоа е следниот, дека Министерството за здравство секоја година добива значаен износ на средства од наплатата од акцизите за етил алкохол, за пиво и за цигари, што е во согласност со член 16 од Законот за здравствена заштита за унапредување на здравјето на граѓаните. Меѓутоа во континуитет еден дел од тие средства се користат за намени кои што не се целосно утврдени со самиот закон. Потоа сметаме дека еден мал дел од овие финансиски средства треба и може да се искористат за финансирање на програмите за намалување штети кои ги спроведуваат граѓанските организации. Ова доаѓа пред се затоа што сметаме, затоа што всушност и алкохолот и цигарите се исто така психоактивни супстанции кои предизвикуваат зависност и сметаме дека еден дел од акцизите за нив треба да бидат наменети токму за програмите за превенција, меѓутоа и третман, реинтеграција и намалување на штети од употреба на дроги кои ги спроведуваат граѓанските организации. Ако те слушнат сега од ретките болести кои ќе ти скокнат. Да, јас завршувам сега, па ќе продолжиме со дискусијата. Извини, морам да забележам, извини. Да, меѓутоа станува збор нели за алкохол и цигари кои се психоактивни супстанции. Сметам дека еден сосема мал дел, а нашите пресметки зборуваат за негде сума не повисока од 250.000 евра годишно и таа сума на финанси ќе овозможи многу поголем офот на луѓе кои што употребуваат дрога, ќе се зголеми квалитетот на самите програми, резултатите ќе бидат многу повидливи и конечно ќе кажеме дека успешно ја реализираме не само стратегијата за ХИВ, туку и националната стратегија за дроги. Ете јас толку имам за самиот почеток, ми е драго што во моментот се приклучи министерот Венко Филипче, па можеме да продолжиме понатаму. Наташа, ете. Благодарам, Владко. Министрот, добро дојдовте на настанот. Еве, Владко предложи некои креативни начини што ќе го подобрат финансирањето. Министерството за здравство, да речеме, еден од ретките примери во регионот што го продолжи финансирањето на програмите. Но што прави Министерството за да тоа биде одржливо?
Во 2019 знаеме дека се усвои Законот за здравствена заштита, односно измени на Законот за здравствена заштита и со таа измена здруженијата не беа препознаени како даватели на услуги. Па кога може да очекуваме воспоставување на еден механизам првин законски за да се гарантира и подржливо финансирање на овие услуги. Добро, благодарам на поканата. Извинете што каснам малку. Го пропуштив воведот, се укучив негде 6-7 минути покасно, слушнав во овој последен дел Владко што спомна. Прво, дозволете да дадам еден краток осврт моје лично видување на досегашната соработка. Посебно во делот во соработка со граѓанските организации. Имавме бројни средби и состаноци во целиот овој период во изминативе 2,5 години и навистина лично сметам дека имавме и нормално се уште имаме со тоа што оваа криза малце ги измести и динамиката на состаноците и оние работи нови кои што сакавме да ги имплементираме во делот на соработката. Меѓутоа, мислам дека имавме и се уште имаме одлична соработка. Мислам дека одлично ги комбинираме капацитетите и ресурсите и на Министерството за здравство и на граѓанските организации во овој дел конкретно. И сметам дека апсолутно, и ќе одговорам многу конкретно на ова прашање, апсолутно сметам дека треба да направиме таа промена во законот за која што се подготвувавме. Зошто мислам дека соработката беше и е добра? Зошто сметам дека ја подобрувавме соработката у целиот овој изминат период? Прво, навистина има сегменти во кои што на државата, на државните капацитети им е потребна помош. Посебно помош од луѓе, групи и организации кои што имаат експертиза, кои што имаат пристап, кои што имаат искуство, а овие програми конкретно се однесуваат на токму такви организации. Значи, луѓе и организации кои што имаат пристап на терен до луѓето за кои што се однесуваат програмите, детални познавања во однос на потребите, проблемите, предизвиците со кои што се соочуваат тие луѓе. Поради тоа добро познавање, многу лесен пристап, што е секогаш предизвик, посебно кога некој на некој начин доаѓа од страна. И сметам дека овој начин на партнерство е нешто што треба и понатаму да се унапредува во истиот правец во кој што сега е поставено, со тоа што во оној дел на давање на здравствена услуга имаме ние во овој момент согласно сегашниот важечки закон некои пречки во однос на тоа кој може да дава здравствена услуга и така натаму. Но тоа бара само една многу внимателна работа, многу прецизно редефинирање, додефинирање на некои членови во законот, се со цел оваа соработка да ја продлабочиме. Значи, мислам дека дополнително на сето ова, посебно оваа здравствена криза со која што сега се соочуваме, е дефинитивен доказ дека мора да се искористат сите капацитети кои што ние ги имаме во општеството. Денеска имав состанок со исламската со многиот рейс и му кажав дека сакам да иницираме состанок на владените институции, граѓанскиот сектор, невладените организации, верските организации, апсолутно сите кои што би требало и би можеле да се мобилизираат во овој следен период, заради тоа што треба да ги ангажираме буквално сите капацитети у државата, посебно луѓето кои што имаат фокус групи до кои што допираат на различен начин со влијание, поради тоа што оваа криза здравствена очигледно дека нема да
да помине. Очигледно дека токму на одговорноста и свеста на граѓаните овој еден сериозен дел припаѓа во однос на тоа како оваа криза ќе се развива. И мора да се обединиме, мора да ги обединиме сите наши капацитети, сите да допреме таму каде што можеме, зашто без помошта на граѓаните оваа криза нема да помине или ќе помине многу споро, ќе има многу компликации, ќе има голем притисок пред се врз здравствениот систем. Има некои анкети во кои што за прв пат на прво место кај граѓаните е според значењето потребата за реформа на здравствениот систем. Долго време било правосудството и на некои други теми и сега прв пат здравството избива на прво место. Што е уште еден доказ дека расте свеста кај граѓаните апропо оваа криза која што сега ни се случува, со која што се соочуваме и ние и сите земји во регионот и свеста. И уште еден доказ дека треба сите да се мобилизираме. Кога ние ја преземавме обврската за превентивните програми пред 2 години, тогаш разговаравме со некои представници на некои организации во однос на прераспределбата на средства, како треба тоа да биде прераспределено за услуги, за лекови и така натаму. Ние во континуитет овие 2-3 години практично го зголемуваме буџетот за здравство, правиме многу детални анализи на тоа што од каде би требало да се финансира. Меѓутоа и ова ситуација докажа дека здравството треба да има приоритет. И мислам дека и ова све што покажуваат граѓаните преку анкетите, но и владените институции со тоа што сега го направија во инвестицијата во здравството. Светската банка која што понуди кредит за здравствениот сектор, немам намера да го политизирам прашањето зошто и како запрета работа, меѓутоа за прв пат после скоро 15 години во секторот здравство, Светска банка не била, токму со цел да се зајакнат здравствените капацитети, е дефинитивен сигнал дека навистина е потребна инвестиција, заради тоа што кога ќе затреба, ние мора и треба да имаме спремен здравствен систем, а здравствен систем значи и луѓето, и институциите, и опремата во институциите, и знаењето и експертизата на луѓето, како се користат сите тие ресурси. Така да во таа смисла апсолутно поддржувам законска измена, да се вклучат сите кои што имаат знаење, експертиза и искуство, заради тоа што се потребни на здравствениот систем и генерално на општеството наше. Многу долго трае еден процес на создавање на човечки капацитети, да се постигне експертиза кај луѓе кои што работат во сферата на давањето на услуги во здравствениот систем, поминува многу време. Имајќи ги граѓанските организации со знаење и експертиза во ова поле, докажано, не само во изминати години од која ние сме ги преземале финансиските обврски, туку и многу претходно, кои што таа експертиза, искуство и знаење се градели и надградувале, мислам дека треба да се продолжи да се надополнува. Еме поевтино за здравствениот систем, еме побрзо, еме поефикасно. И во таа смисла жал ми е што не стигнавме да ги сите тие работи завршиме и онака како што ги осмисливме и замисливме иницијално еден дел имплементиравме, меѓутоа за некои работи навистина е подолго малку повеќе време, малку подетална анализа и работа, меѓутоа дефинитивно мислам дека е теренот спремен, дека ние сме зрели и како општество, меѓутоа и како овој сегмент во здравствениот систем, дека ова треба да продолжи да се развива во таа насока. Наша обврска да биде на институциите да ги создадеме условите, да ги обезбедиме финансите, искрено верувам дека има разбирање дека сепак во овој момент располагаме со ограничени финансиски ресурси, точно дека имаме механизми да ги тие зголемиме, меѓутоа потребите се огромни.
огромни се потребите. Ги спомнав ретките болести заради тоа што тие се финансираат од тој избор кој што Владко го спомна. Ние имавме пред 3 години ситуација во кој што пациенти со ретки болести практично чекаа пред врата на министерство и нема лекови, а има лекови на пазарот на располагање. Имаше ситуација во која што имаше пациенти кои што прима инсулини кои што нема ефект. И сето тоа бара инвестиција. Ние инвестиравме во апсолутно сите програми во рамките на министерството. Превентивните програми, делот на имунизација, ретките болести со 7 нови лека, со нови инсулини, и сите тие инвестиции постепено ги правиме, паралелно да не ги спомнам другите инвестиции, платите, примањата, инфраструктурата таму каде што беше потребно, меѓутоа да не ја должам дискусијата. Сметам дека овој начин на партнерство, искористување на сите капацитети од нашето општество, таму кај што може да се помогне, соодветно со експертиза, посебно на здравствениот систем некаде, е апсолутно нешто што треба да се подржи. Ви благодарам, министре. Јас сум сигурна дека здруженијата својот дел од работите ќе го завршат. Тоа го покажуваат изминатите 3 месеци кога во услови на пандемија и редуцирани можности за работа ги пренаменија и прекроја своите пристапи кон заедницата, да никој не биде скратен од услугите. Но она што нас не загрижува е дека токму пандемијата, која повеќе пати ја спомнавте, е предизвик за целото општество, дали таа може да биде односно причина и опасност, односно за кратење на средствата за финансирање на овие програми. Владко претходно кажа дека сегашното финансирање покрива она што е минимум. Значи имаме потреба и за повеќе, но свесни за моменталната состојба, економска и здравствена криза, дали тоа може да придонесете за кратење на тој минимум кој што досега се финансира? Не, апсолутно не. Со ребалансот на буџетот не се скрати само здравствениот сектор. Така да дефинитивно нема да има. За збор. Како? Ве држиме за збор. Да, не, апсолутно, дефинитивно, мислам, тоа е, ние направивме некоја внатрешна прераспределба на средствата од оние програми кои што помалку се користи заради корона кризата, во оние програми кои што повеќе се искористува средства. Тука пред си мислам на поддршка на центрите за јавно здравје, на кои што им беше потребна финансиска поддршка во делот на лабораториите, работата на епидемиолозите. Се скратија тие делови кои што значеа соработка со странство, каде доаѓа овие странските лекари, они практично не можеа да доаѓаат. Меѓутоа, буџетот на Министерството за здравство дефинитивно не е скратен. Очекувавме и верувам дека ќе го добиеме овој кредит од Светската банка. И тоа ќе значи една значајна поддршка за нашиот систем, за кој што дефинитивно може да се смени целокупната слика за јавното здравство у земјава. Така да, кратење на средства нема да има. Добро, ви благодарам. Јас се поканувам да останете до крај на настанот. Верувам ќе има и прашања од луѓето кои не гледаат. Продолжуваме понатаму со Елеонора Панчевска, таа ни доаѓа од град Скопје. Всушност, една од надлежностите на општините и на градот Скопје во воспоставување и финансирање на социјални услуги, услуги за превенција, рехабилитација и ресоциализација, па би сакале на темата денес Елеонора да ни каже што градот Скопје прави во однос на луѓето кои потребуваат други. Дали финансираат одредени програми и активности за помош и поддршка на овие луѓе? Мутира, извини, Елеонора, на мјута. Доколку дозволите да ме извините, Добро. Ќе мора да се исклучам. Добро. Еве. Прашањето од гледачите ќе ги упатиме до вас на писмено. Молим те. Ви благодарам за учеството и на поканата. Хвала ви. Така. Може да продолжиме, нели? Да.
Поздрав до сите слушатели и следачи на овој многу интересен разговор и особено важен. Благодарност до организацијата ХОП за поканата и за покренување на овие важни прашања, меѓутоа и осврнување на целокупната грижа кон здравјето и особено кон осудите кон одредени состојби, болести и лица кои што се наоѓаат во сериозни здравствени предизвици. Во врска со надлежностите на локалната самоуправа и на градот Скопје, уште од почетокот со децентрализацијата од 2005 година сите општини во Република Македонија имаат можност да поддржуваат социјални и здравствени програми. Се уште ден денес се спори чива е надлежноста, дали навистина имаат надлежност, дали може да се избегне тоа и некако да се префрли секогаш на Министерството за здравство или на труд и социјална политика. Меѓутоа дефинитивно имаме можност како локална самоуправа да поддржуваме програми. Значи со напредувањето на здравјето на лицата кои потребуваат други или воопшто со проблематиката на други, започнавме уште од самиот почеток. Во 2007 година заедно со Македонската мрежа за намалување на штети започнавме еден сеопфатен процес и направивме локална стратегија за други, во чие што пишување и формирање учествува околу 25 релевантни институции. Сите општини во градот Скопје, релевантни здравствени организации, институции, граѓански организации, и сите дадоа свој придонес во делот и во областите кои што сметавме дека се темел и дека се многу важни да бидат застапени во оваа стратегија. Па така тука е вклучена и превенцијата, ресоциализацијата, рехабилитацијата на лицата кои потребуваат други, намалувањето на штети од употреба на други, градската безбедност, лекувањето и така натаму. Во рамките на сите овие области успеавме да финансираме значајни проекти, за да денес во програмата на градот Скопје во областа на социјална, детска и здравствена заштита веќе подолго време, да кажам стабилно и трајно, се финансираат програмите во делот на превенцијата од употреба на други, во делот на ресоциализација и рехабилитација и во делот на намалување на штети. Би рекла стабилно затоа што секоја година програмата се предлага на Советот на град Скопје, се гласа, се издвојуваат финансиски средства, па дури би рекла и во оваа ситуација која што е сериозна здравствена криза, воопшто не се доведуваат во прашање финансирањето на овие програми. Започнавме од малку, тоа се зголемо и верувам, бидејќи постојано ги следиме потребите и на корисниците и на организациите кои што работат и ги унапредуваат овие програми, ги следиме потребите и гледаме каде е потребно зголемување или евентуално релокација каде што намо има потреба од намалување, да ги пренасочиме средствата во програми кои што се по захтев. Исто така сакам да нагласам дека овие програми ги водат граѓанските организации и градот Скопје и воопшто во делот на социјална заштита имаме одлична соработка со граѓанските организации. Во програма Дали се слушаме? Прекина се, да, едно момент престана да... Да. Добро, може да продолжим. Значи, во делот на превенција од други,
Програмата ја организира, ја води организацијата HERA и во советувалиштето сакам да знам младите, нивните родители и стручните служби на средните училишта имаат можност да добијат стручна помош од искусни терапевти во делот на информирање на дрогите и во делот на превенција од дроги. Во делот на ресоциализација и рехабилитација на лица кои потребуваат дроги, дневен центар го води токму организацијата ФОПС и работи со лица кои што се на рехабилитација, со нивните семејства и со нивните деца во делот на педагошки услуги, во делот на помош во учењето и други услуги. Во делот на намалување на штети поддржуваме дневен центар кој што се наоѓа во Кисела Вода со сите сервиси кои што ги нуди дневниот центар, во делот на правни услуги, во делот на социјална заштита, медицински совети, помош, размена на стерилен прибор и други услуги. Драго ми е што сите овие програми не згасна во овие изминати 3-4 месеци додека беше најакутна кризата. Нормално се видоизменија, многу од советувањата се одвива телефонски, меѓутоа и во делот на намалувањето на штети, размената на прибор, потребните социјални сервиси се одвива со закажување. Сето тоа го следевме со организациите, во координација со организациите, преку извештаите што ги добиваме. Не е намален бројот на корисниците кои што имаат потреба. Така што иако изминативе месеци друго заболување доби приоритет, се покажува дека сите состојби кои што и болести кои што како се ризични, ќе имаат својата потреба и застапеноста треба да биде присутна и подеднаква. Така, благодарам Нора. Ова звучи одлично како тоа функционира и колку сте вие посветени да одржливо финансирате и понатаму и да ги надградувате активностите. Ова е добар пример кој што би требало да го следат и другите општини. Дали вие како град Скопје го промовирате на некој начин или ги поттикнувате другите општини, посебно во градот Скопје, да и тие во рамките на своите надлежности преземат финансирање на одредени социјални услуги или услуги за рехабилитација? Така. Да, ова е многу важно прашање, бидејќи во програмите на повеќето општини во Република Македонија, не само во градот Скопје, треба да се појават социјални и здравствени програми и особено програми во делот на унапредување на здравјето на лицата кои потребуваат дроги. Како што кажав на почетокот, уште при самото пишување на стратегијата, локалната стратегија за дроги на град Скопје, учествуваа сите 10 општини, вклучувајќи го градот Скопје 11, во креирањето на самата стратегија. Од секоја општина имавме назначено локален координатор за дроги и сите навистина покажа голем интерес, беа активни во придонесот во она што го понудија како што сметаат дека е важно, што треба да се појави во стратегијата. Доста се информираа, многу научија и во тој дел како се прават акцијски планови и стратегии и исто така информации многу корисни како државни службеници во локалните самоуправи на темата дроги многу научивме тогаш и од експерти и од организациите. Во тој дел учествуваа општините. Една од главните работи, принципи на стратегијата беше споделена одговорност. Споделена одговорност и во делот на финансирање, меѓутоа и во делот на креирање и реализација на програми. За жал, овој принцип не можам да кажам дека е застапен и го реализираат и другите општини. Ние како град Скопје, како Оделение за социјална, детска и здравствена заштита сме особено отворени за споделување на нашето искуство. И стратегијата како е направена, и програмата, многу чекори каде што сме и оделе по пат на обиди грешки, ми кажуваме да не ги повторуваат, да го скратиме времето. Меѓутоа во делот на финансирањето и во делот на програмите, мислам дека затаи оваа споделена одговорност. Не се откажуваме, се надевам дека понатаму ќе се вклучат општините со помал дел, меѓутоа сепак да покажат важноста и грижата за здравјето на своите граѓани во општините.
особено тоа затоа и во делот на дисперзија и отварање на нови центри за лекување, или го знаеме сите тој проблем кој што со години трае, меѓутоа се надевам ќе се промени оваа слика, особено со освестување, со укажување на важноста на здравието, со неосудување, со насловот на сегашно тоа заедничка кампања, ќе треба да работиме да се променат тие состојби. Секако. Ти благодарам. Јас би ги повикала луѓето кои што не гледат, кои што не следат да се вклучат со прашања, коментари поврзани со денешната тема. Додека да добиеме прашања од гледачите, јас би се вратила кај Владко. Во тек е подготовката на стратегијата за дроги. Претходната истекува, сега се подготвува новата, тоа ќе треба да ги даде насоките за стратешки развој во областа во следните 4-5 години. ХОПС е дел од работната група. Какви се очекувањата за финалниот документ на стратегијата, посебно имајќи предвид дека претходната стратегија ги изостави на некој начин програмите за намалување на штети, за разлика од предходната во период 2006-2012, па мислам дека е важно еве денес кога зборуваме за нивно одржливо финансирање, да тие бидат и дел од клучните цели на стратегијата за дроги во следниот период. Така да, всушност во моментов е направена работна група за изработка на таа стратегија, значи со решение од министерот за здравство е формирана работната група. Меѓутоа, прашање на време кога истата ќе почне да работи. Оно што е исто така прилично значено е тоа дека се направи за прв пат независна евалуација на претходната, односно тековната национална стратегија за дроги. Таа евалуација која што е прилично опширна и е направена по сите стандарди, всушност ќе ни биде на некој начин водилка за следнава стратегија која што треба да се работи. Самата евалуација се правеше евалуација на стратегијата се правеше на тој начин што се всушност се евалуира мислењата, меѓутоа и одредени извештаи од сите релевантни институции. Самата евалуација исто така покажа дека имаме одредени делови од стратегијата, одредени сегменти кои што се прилично добро исполнети, меѓутоа и сегменти кои што не се добро развиени и реализирани. Всушност, ние можеме да се пофалиме дека во глобала, во Македонија од секогаш се пишувало да кажем, прилично добри стратегии за дроги. Се разбира дека претходната имаше одредени недостатоци, дури некои и поголеми, меѓутоа поголем проблем кај нас во Македонија мислам дека станува збор реализацијата на стратегиите. И тоа не зборувам исклучиво само за националната стратегија за дроги, туку и за речиси сите видови на стратегии. Многу често стратегиите се само документ на хартија, а ретко се тие реализираат во пракса, односно ретко надлежните се водат во креирањето на нивните политики, во креирање на нивните годишни програми според некоја национална стратегија. Јас се надам дека овој пат тоа нема да биде така. Убеден сум дека стратегијата што ќе ја направиме ќе биде добра на хартија и мислам дека ќе биде добра и низината реализација во иднина, затоа што сега сме многу повеќе искусни, зборувам во множина, зборувам не мислам само за луѓето од ХОПС, туку сите оние кои се членови на работната група за изработка на стратегијата, тоа се представници на сите релевантни министерства и институции во државата. Поминавме сите ние заеднички низ повеќе годишна работа и знаеме дека некогаш во стратегијата се пишувани премногу работи. Мислам дека сега и еволуцијата тоа го покажа дека сите стоат на едно и тоа дека стратегијата мора да се фокусира на неколку клучни работи и тие работи да бидат реализирани, а некако до сега да бидат листа на желби, па што се оствари од тоа се оствари. Така да јас сум лично оптимист и покрај оваа здравствена криза во која што се наоѓаме сега, дека до крајот на годината новата стратегија ќе биде
напишена и ќе од следната година ќе биде во функција. Ти благодарам. Елеонора ја спомна дисперзијата како еден аспект на обид за соработка со општините. Еве, прашање до двајцата. Имаше дисперзијата е тема која што се провлекува 20 на години и повеќе колку што постои и програмата за третман со метадон. Во последните години се интензивира, посебно во предизборниот период. Во последните месеци пред пандемијата Министерството за здравство започна односно се обиде да почне процес за дисперзија, посебно после бројните протести на жителите во кисела вода околу програмата за третман со метадон, но се почна па се застана. Дали и на кој начин еве градот Скопје е вклучен или придонесува во поддршката за да се спроведе, иако тоа е во делот на надлежност на Министерството за здравство, но сепак кажавме, тоа е мултисекторска соработка кога станува збор за спроведувањето на и социјалната и здравствената заштита на ниво на град Скопје. Дали како бевте вклучени во овој обид за децентрализација, што можеме да направиме по поминувањето на кризава, да повторно го актуализираме прашањето и го подобриме квалитетот на третманот, со тоа што ќе се децентрализираат и на помалку број пациенти ќе може да добиваат поквалитетна услуга на различни места низ градот Скопје. Елеонора, дали се слушавме? Треба да се... Добро? Да, во ред. Добро. Да. Во изминатите години во делот на лекувањето градот Скопје се вклучуваше многу активно, иако во надлежност на лекување локалните самоуправи имаат надлежност само во делот на превенцијата. И покрај тоа не ни беше изговор, туку во делот на лекувањето посредувавме, некаде бевме иницијатори и координатори на бројни состаноци, каде што ги викавме здравствените работници од различни институции да седнат на маса, разговараат и видат тој сериозен проблем, долгогодишен, не знам, 20-30 години, колку е тоа со дисперзијата на центрите за лекување, да предложат и да најдат начин тоа да се разреши. Исто така бевме иницијатори на неколку средби, неколку координативни состаноци за изнаоѓање решение за лекување на малолетни лица кои што потребуваат дроги, за кои што ден денес нема место, институција каде тие ќе се лекуваат, затоа што да не навлегувам во статутите и во причините во институциите која зошто не ги прима и каков е законот. Меѓутоа, сето тоа е недозволиво да едно лице не може да се лекува. Без разлика што нивниот број може би е многу мал и никој, не знам, не се прават програми за 5 или 9 лица, меѓутоа не смееме да дозволиме нивната здравствена состојба да оди уште подолу. Значи, сме се вклучували во кампањи, токму во една од кампањите ни беше да не се осудуваат против стигма и дискриминација на лицата кои употребуваат дроги 2010 година. И денес кога ги читам овие слогани, се многу слични на тие што беа тогаш и гледам дека таа потреба да се разговара против дискриминација, да се освестуваат граѓаните е иста и се поголема, дури би рекла, и веројатно ќе остане вечна. За жал не се поместуваат предрасудите и стереотипите кон не само кон лицата кои потребуваат дроги. Денес сме сведоци и со оваа пандемија дека генерално кон болните луѓето имаат многу осуди. Во делот на лекувањето да се вратам, она што сметам дека е проблем, многу се разговара за тоа каде да се отворат центрите, се убедуваат општини, се убедуваат граѓани и така натаму. Јас не знам дали за друг здравствен проблем ги прашуваат граѓаните, советниците каде ќе се лекуваат. Дали за некаков центар за дијабет ги прашуваме советниците, него едноставно се отвара. Така што сметам, ако постои спремност и решеност, а финансиски средства има, тие центри едноставно треба да се отворат. Друго прашање е колку имаме соодветен кадар, колку лица имаме остружени, колку постојат предрасуди помеѓу самите здравствени работници
Значи, и тој дел треба да се работи. Како пример, сите дневни центри што ги имаме, што се поддржани од град Скопје, се во населби, во централно градско подрачје, со соседи, значи никаде не сме имале проблем. Сите тие дневни центри нели ги посетуваат лица кои употребуваат дроги, нивни пријатели, семејства, нивните деца. До сега, па веќе 10 години или колку, не сме имале никаков проблем со околината, со населението. Меѓутоа, исто така не сме ги ни прашувале, едноставно, заедно со организациите сме избрале дека таа локација е можеби најсоодветна, тука гравитираат лицата кои што имаат потреба и сме ги отвориле овие центри. Има многу прашања и како ќе продолжиме да влијаеме, да иницираме, да координираме како град Скопје, иако ќе повторам, не е наша надлежност примерно, меѓутоа сметаме дека е многу важно прашање и дека животот на секој еден граѓанин на градот Скопје е важен. Сега не слушам. Да, ви благодарам додека зборуваше, стигна и прашање за тоа кој е ставот на град Скопје во однос на третман на малолетни лица. Одговорот е јасно каков е ставот на град Скопје и дека се залага и поддржува што да се отворат вакви програми. Владко, ХУП се исто така со години назад посвета на ова прашање. Ти си дел од работна група за подготовка на програма за третман на малолетни лица, па сега веќе кога допревме ова прашање можеш накратко да ни кажеш до каде со која динамика се работи и кога може да очекуваме да имаме пишан документ кој што ќе биде основа понатаму за да се застапува и за всушност воспоставување на вакви програми. Да, прашањето за третманот и грижата на малолетниците е прашање кое што прилично долго време постои кај нас. Јас се сеќавам уште пред 10 години кога за прв пат го иницииравме ова прашање, многу голем дел од надлежните не прашува зарем има толку многу деца кои што употребуваат дроги, па сега мораме да отвараме посебни програми за нив. Одговорот наш беше дека да, постојат деца и да се 10 и да се 15, ние мораме да размислуваме, односно да им дадеме можност да тие деца се лекуваат, а не како досега нели да бидат препраќање на разноразни клиники каде што нестручно или тие клиники не само што нестручно, туку и не се, да кажеме, најголемиот дел од луѓето кои што работат таму зависноста не име специјалност, па не може да дадат соодветен третман. И конечно после сите овие години, пред години и пол, речиси 2, владата донесе одлука за формирање на работна група која што ќе напише, односно ќе создаде програма за лекување и грижа на малолетни корисници. Се формира исто така, значи, таа комисија, таа работна група која што се состоеше од луѓе од неколку министерства, вклучително и од граѓанскиот сектор, и она што е најбитно е дека ние ја направивме програмата. Значи, програмата е подготвена, предвидени се сите видови на активности, како тоа ќе се реализира, кој вид на третмани ќе се спроведуваат и слично, дури и нели вклучително и тоа каков тип на кадар на стручени лица ќе треба да работат внатре. Сега останува уште да Министерството за здравство ја поднесе програмата до владата и да владата ја усвои и нормално да обезбеди финансиски средства за реализирањето на програмата, затоа што тоа подразбира и отварање на посебни простори каде што малолетниците ќе доаѓаат и ќе добиваат третман. Првата работа која што е најзначајна е да тие децата не се лекуваат во ист објект со возрастните корисници, со оние кои што се возрастни луѓе. Така да, прашање на време, јас сум вечен оптимист во однос на ова прашање кој е 10 години како го иницираме. Ова е прв некаков си конкретен чекор во негово решавање и се надам дека многу брзо истиот ќе биде усвоен на влада, па да видиме дали тоа ќе се случи. Претпоставам дека после изборите владата, која и да биде влада, ќе го земе ова како приоритетно прашање, затоа што навистина станува збор за животите на нашите најмлади сограѓани
и ние мораме да дадеме се од себе да тие се на некој начин да се згрижат. Благодарам, Владко. При крај сме со настанот. Во меѓувреме дојде едно прашање за Елеонора. Дали голем број од корисниците се бездомни, па дали во блиска иднина постои можност да градот Скопје поддржи шелтер центар за постари и бездомни корисници на дроги? Да, ова прашање на нашите координативни состаноци сме го отвориле. Во моментов поддржуваме пункт за бездомни лица во Момин поток, каде што добиваат здравствени социјални услуги и имаат можност за преспивање на лицата кои немаат дом. И во исто време работиме на отварање на нов центар за бездомни лица, кој што треба да биде изграден во централното градско подрачје. Поддржуваме и други сервиси на лица кои што трпат семејно насилство, кои што имаат потреба од привремено домување, кои што едноставно се исклучени од општеството по било кој основ. Така што и ова прашање веќе сме го разговарале и веројатно треба да се доработи во смисла на број на тие лица, какви се нивните потреби, кој тип на програма е потребна, какво домување е потребно. Значи, недостасуваат уште некои прашања кои што заедно со граѓанските организации треба да ги дефинираме и да видиме кој тип на услуга е потребна. Градот Скопје е отворен за многу програми. Мислам, денес нели темата е за лицата кои потребуваат дроги и се осврнав само на финансирањето на тие програми. Меѓутоа, во програмата на социјална заштита навистина многу други социјални сервиси поддржуваме. Секоја година буџетот се зголемува, во зависност од потребите се се поголеми или се повеќе допираме до потребите на граѓаните, така што отворено и ова прашање кој што заеднички може да го решиме. Ти благодарам. Јас тука, затоа што немаме веќе прашања и од гледачите, да го заокружиме денешниот настан. Ако имате некое завршно обраќање, Владко, Елеонора, во однос на денешниот настан, денешниот ден, или можем да сумирам? Може би само на кратко да кажам дека и покрај тоа што сите нас не погодува оваа здравствена криза со ковидот, на некој начин и психолошки и физички, сепак кога станува збор за луѓето кои што употребуваат дрога, кај нив оваа ситуација влие, да кажеме, малце повеќе од аспект на тоа дека сега веќе дел од нивните услуги кои што редовно ги примаат, сега не може да ги добиваат толку често како претходниот пат. Второ, самата ситуација налага поризична употреба на психоактивни супстанции. Ние сме сведоци, ние кои што работиме во програмите со луѓе зависни од дрога или они кои конзумираат дрога, добиваме такви информации дека сега имаме многу поризично однесување. Па дури помеѓу помладата популација каде што имаме ризично конзумирање и на алкохол или миксање на одредени психоактивни супстанции, недозволени психоактивни супстанции со алкохол. Така да ние мислам дека треба да очекуваме во текот на наредната година една нова генерација на луѓе кои што во меѓувреме станале зависни, меѓутоа и оние кои што се зависни, кои што ќе имат друг тип на проблеми и едносно нивниот број на проблеми ќе биде многу поголем. Така да мораме да се спремаме за таа ситуација. Ме радува тоа што министерот спомна дека се очекуваат финансиски средства од Светска банка, значи здравието и ќе биде еден од клучните приоритети следната година, па на некој начин можеме да сметаме дека и добро ќе се организираме и ние од граѓанскиот сектор во таа насока да ги пресретнеме сите овие проблеми кои што се поврзани со луѓето кои што потребуваат дрога. Јас само толку сакав да спомнам како еден вид на предвидување што не очекува идната година. Благодарам, Владко.
Леонора? Се надоврзам на Владко. Она што можеме да насетиме е дека предизвиците во делот на менталното и емоционалното здравје ќе бидат се повеќе застапени и веројатно во делот на програмите, во самото финансирање, во самата грижа и приоритет што ќе треба да ставаме во програмите, стратегиите на состаноците, на координациите, ќе биде токму здравјето најшироко сватено и ќе остане на нас да бидеме колку што можно поосетливи, да ги препознаеме новите состојби, да одговориме на нив. Ви благодарам за излагањата. Благодарам и на министрот кој за жал мораше да замине порано. Она што можам да го понесам или да го заклучам од денешниот настан е дека и покрај пандемијата и предизвикот на целото општество во конкретната ситуација, здруженијата останаа отпорни и на некој начин ги прилагодија своите услуги да колку толку се достапни за оние на кои што најмногу им треба прибрзо инјектирање, социјални услуги, правна помош и така натаму. Градот Скопје ја потврдува својата заложба дека и во услови на пандемија и во иднина ќе продолжи да ги финансира услугите кои ги финансира и досега, рехабилитација, ресоциализација на луѓето кои потребуваат дроги. И она што министерот го вети е дека во следен период ќе очекуваме вклучување на здруженијата, односно препознавање на здруженијата на граѓани во Законот за здравствена заштита како на даватели на услуги, со што ќе се воспостави еден поодржлив механизам за финансирање на програмите за намалување на штети. Исто така ни вети дека нема да има кратење на средствата како резултат на пандемијата. Ова е многу важен момент, бидејќи, како и Владко што спомна на почетокот, сега она што се финансира е минимум. Ние треба да работиме на унапредување, изголемување на финансиите, изголемување на услугите и прилагодување на новонастанатата ситуација, посебно она што Владко и Еленора го предвидуваат за во следниот период и за следната година. Јас уште еднаш му благодарам на сите учесници на настанот, на сите кои не следеа, поставуваа прашања, беа вклучени и до следно видување. Останете безбедни. Убава вечер. Благодарам. Поздрав, чао. Поздрав. Чао.